Mi Buenos Aires, querido. Центарот за култура од Битола во соработка со македонската опера и балет ве покануваат на 14 февруари на прослава по повод денот на виното и љубовта. Ја најавуваат приказната за создавањето на патот на тангото, уличен танц што го достигнува пиедесталот на светската танц сцена. Танго или танцот на страста, желбата, љубомората, љубовта, привлекувањето, либертанго. Композитор на либертангото е Астој Пјацола, а кореограф Сабина Боско од Италија. Наташа Поплавска се подпишува за либретото и режијата, а за костимите и сцената се погрежи Александар Ношпал. Кога ќе те ворба вер, не абра мас пењас ни олбидо. Ој, ке да суерте кере ке те ворба вер. Настанот е поддржан од Министерството за култура, а ќе се одржи на 14 февруари во големата сала на Центарот за култура од Битола, со почеток од 19 часот и 30 минути. Tierra querida.